Македонецот има една голема мана. Секогаш сака некој друг за него да ја заврши работата. Ако живее во зграда, македонецот не оди на куќен совет, иако кровот тече и треба да се донесе одлука за поправка, сѐ со образложение дека не била негова работата. Што ќе решеле другите, тој ќе го поддржал. Е, кога другите ќе решат да се собираат пари од секој стан за санација на кровот, тогаш ќе мрчи дека биле многу пари, тој немало да плати. Ама види беља, после некој пороен дожд, водава протекла од кровот и до неговиот стан на трети кат. Е, тогаш почнува да брмчи дека претседателот на куќниот совет бил неспособен, требало кровот одамна да се санира. Кога ќе му рече дека токму тој не доаѓал на куќен совет и дека поради него немало кворум, ќе лаже дека не бил нешто добар, дека бил на состанок, ама не го виделе, бил седел во задниот ред таму кај вратата и ќе наоѓа илјада други непотребни лажги оправданија и сѐ ќе направи да се извади од ситуацијата. Само нема онака машки да дојде на куќен совет, да дискутира за кровот и да предложи да се согласи истиот да се реновира. Тоа јок, и да ја плати цената. Е, тоа е маната на македонецот. Сака некој друг да му ја заврши работата, а тој ниту да ја плати цената, ниту да ја понесе одговорноста. Народски кажано, македонецот сака да се секса, ама неќе да му влезе. Ако може сѐ да му е потаман и оргазам да има на крај, ама да не го спомнуе никој. Логика: покриен гз никој не го плука. Исто и ебан гз. Сака многу и да лаже, нели, како поткрепа на целата приказна, а уште повеќе македонецот сака да биде излажан. Леле, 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 колку македонецот сака да го лажат. Ако има 10 луѓе околу него и девет му се роднини, му ја зборуваат вистината, тој ќе му верува само на едниот странец кој ќе го лаже и ќе го отруе од лажење. И не мора да е странец, може да е и некој од Муртино, да кажеме, но беловец. Да, македонецот многу сака хохштаплери кога го лажат. И да им верува на нив сака. И да се продава на ситно сака. На пример, за радиодифузна такса. Сака да се продаде, на пример. Исто така многу сака и да мрази без причина. Да види некој на улица или на телевизија и без никаква причина да измислува приказни за него и да го мрази. Ама нема да го мрази овој што го лажел, што го труел цело време. Не, него до крај ќе го почитува, ќе има респект кон него. И на крајот, кога ќе ја дознае големата лага, кога ќе дознае колку бил лажен од овој, пак ќе му верува, мислејќи дека сепак нешто ќе ќари од тоа што ќе му верува и понатака. Тоа дека е генерално ситна душа и дека е плашлив. Сѐ можеш да му направиш, нема да се побуни. Нема да дојде пред влада и да истури лајна од некоја фарма за свињи кои сеа Французине што ја посипаа тамо, што беше тоа, Елисејска палата, што беше тоа што го посипаа со говнарка една. Им пуштија тоа, собраа говната како од околниве села со септик, им ја пуштија. Нема тоа да го направи македонецот. Па сите да дознаат дека не е инженер со лажна диплома, туку земјоделец кој чува свињи. Да, македонецот се срами од себе, од тоа кој е и што е, се срами од чесноста. Подобро купена лажна диплома, отколку чесно да заврши средна школа. Мрази чесна работа до душа и се восхитува на криминалци и лажговци. Ќе се искрши да се поздрави со некој политичар, ќе се лигави ако треба и ќе премолчи кога истиот ќе се удвара на жена му, ама нема да најде сила во него да му залепи во очи дека е криминалец и дека бил излажан од него 100 пати. Македонецот исто така побрзо ќе отиде на викенд отколку да си ја смени судбината на избори, да излезе и да гласа, да кажеме, како човек, како човечко суштество. Достоинствено и гордо. Одиш и со пенкалото им кажуваш на предавниците и лажговците дека им дошол крајот. Не, тој ќе чека и тука некој друг да му ја заврши работата. Некој друг како него, кој што чека некој друг како него и така, овој, до бескрај. И така, на тој начин нема да излезат ни 20% на гласање и лоповите ќе си останат на власт. И предавниците ќе останат на власт и ќе сотрат сѐ живо во земјата со својот грабеж и рамилак. Зошто бе? Зошто не се однесуваме како човечки суштества, туку како ликњи, како полжави? Зошто? Затоа што македонецот бил дунда и чекал под кошула да дојде и да го исексаат. Се криел. А што требало да направи? Што требало да направи? Сега, јас ќе ви кажам со еден пример од еден култен југословенски филм, што требало да направи. Конечно, Македонецот треба да се дотера и да отиде на гласање. На гласачкото место треба да покаже кој е кој и кој одлучува за судбината на оваа земја. Дека за судбината на оваа земја одлучува токму тој, Македонецот. Кога ќе стигне, треба само да го заокружи ливчето и гласно да викне: „Џе сте, пичке, стиго Здравко Чолич!“ После тоа ќе биде одличен концерт.